Благодарам, претседателе. Ќе бидам краток, концизен и јасен и ќе се задржам на две-три тези на колешката. Прва што ме засегна е најлош министер, епитетот најлош министер. За оваа титула единствен мандатар е народот. А тоа го кажаа пред 2 години. Затоа не бројте ние тука колку сме, дали сме 10, дали сме 20, дали сме 30. 58 сме на број. Ако треба, сите ќе се собереме. А вие сте 18. И другата работа, зборувате за уапсени функционери, моментални функционери на владата и на овој партенички состав. Да, нас народот ни ја дадоа довербата за да ја вратиме довербата на институциите. Секој што е огрешен, секој ќе одговара, без разлика дали е тој опозиција или позиција. Така ќе биде во иднина. Ви благодарам. Славјан.